Sreven kilim na smevki i eleganci. Скопје сино ке живееше во духот на Виена на 23-тото издание на Виенскиот бал, како што доликува на една ваква манифестација. Присутните го испочитуваа задолжителниот дрескот, дамите блеснаа во свечени долги туалети, а господата во смокинг, темно одело или униформа. Уште пред самиот почеток, гостите беа пречекани од звуците на класичната музика, има можност да се дружат меѓусебно и да наздрават со чаша вино. Балот годинава, како и лани, помина во знакот на хуманоста. Гостите на своите маси имаа флаери, преку кои се повикуваше на донација за лекување на младиот Леони Тиндов, кој минатото лето доживеа тешка повреда на летување во Грција. Водителка на настанот беше некогашната мис на Македонија Вера Мештеровиќ, а по завршувањето на протоколарниот дел и поздравните говори на организаторите и дел од поддржувачите, започна да музицира оркестарот Јохан Штраус под диригентската палка на Бисера Чадловска. Свој настап имаа и првенците на балетот од Националната опера и балет и танчерите на танцовиот клуб Прима Данца. Гостите и поддржувачите беа воодушевени од целата организација на овој настан, видно задоволни, уживаа во класичната музика, но и добрата храна и квалитетно вино. У Виена имамо балеве скоро пола година, стотине, а тоа е забава, уживјавање, култура, и мислим да Македонија и Скопје и луѓе овде су то заслужили. Организација е одлична, мене е велика чест да сам дио први пут ова организација. Тоа е нешто кој се развија до година до година. Свака година нешто ново и ја се надам да следеќа година више луѓе ќе плесати. I think it's a really nice event to like bond with other cities, like with the city of Vienna. And it's a really nice cultural event, so where you can see the music of Austria and the tradition of the Viennese folk. I feel like in Vienna, all the dancers are really professional and the musicians are really good. Виенскиот бал во Скопје и оваа година ја потврди македонско-австриската соработка на поле на културата и уметноста. И уште еднаш ја донесе магијата на музиката, танцот и гламурот.